Во ексклузив ќе гледате Да видиш, да не веруваш. Една од нашите најпознати пејачки се вози во градски автобус на ЈСП. Бодибилдерот Тоша Зафиров, жртва на сајберкриминал. Момче го користело неговиот Facebook профил и праќало експлицитни фотографии по социјалните мрежи. Бога ми не решлива мистерија, после 4-5 години успеавме да откриеме. Андреј од ДНК ни ги отвори вратите од неговиот луксузен дом кој се наоѓа во позната елитна населба во Скопје. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ.